Претседателот на државата, кај смее да помилува некоја тешка будала што направи огромни штети? Се помилува некои што направиле некои мали криминали. Ајде, да му опростиш. Така да, Трајче, цела приказна е, дајде да не изигруваме многу хумани, дајде да си ја тераме работата, да си ја спасиме Македонија од овие криминалци, политичари, инаку тешко нас. Е, во извештајот на Европска Унија се вели зацврстување на јавна администрација, подобра организација, контроли и дигитализација се неопходни, а се што гледаме е длабока партизација и катастрофална администрација. Како демократи гледаат на сево ова? Цело време зборуваме за некој извештај од Европската комисија, од не знам што, не знам што. Абе, тоа не е најбитно. Најбитно е што ни се случува во Македонија. Јавната администрација со секоја нова влада расте. Огромно оптеретување на буџетот на Македонија. Значи, не може, јавната администрација треба одма сега итно да се намалува. Ние не можеме на овие политички криминални структури да му ги плаќаме нивните гласачи. Најголем работодавач во Македонија е државата. Кај го има? Кажи која фирма во Македонија има 150.000 вработено? Како вака ќе опстаниме?